кои луѓе, анкетите ги видов, според анкетите е далеку, далеку попопуларен од Мицковски. И според анкетите кои што ги објави и они, Фокус и објави и така натаму, преведено по Донтов модел, израчунато во математичка формула, значи со компјутер израчунато, не сум рачунал плус минус како ми одговара, он има 20 до 22 пратеници, ако објави листи. Ако дојде, им земе и повеќе, само веројатно ќе го стават тој Идризово, Оливер и компанија. Како да, ако Бранко Црвенковски отиде на Јас сум на негово место. Еве, се надам ќе гледа емисијата. Ја би дошол. Ја би се вратил, нека ме затворат. И од затвор ќе ги победам со листи. Пичовски, ај за крај да кажеме една теза. Ајде. Во затвор беше Фатос Нано, Да. излезе и стана албански премиер. Во затвор беше Јанес Јанша, излезе и стана излезе премиер. И стана премиер. Ако се врати и ако го затворат, ти гарантирам дека ќе биде прв во историја на Македонија што ќе стане пак премиер и од затвор ќе стане. Имало тајкуни во Србија кои биле во затвор, Мишковиќ, излегле и денес владеат со Србија од позадина како клучни бизнисмени. Јас се сомневам дека ова он го знае. Он не е глуп човек, он не е неопитен човек. Ја и он имаме карактерно разлики, меѓутоа он ако Груевски се врати, ако Груевски се врати во Македонија и влезе во затвор, за 3 до 5 години ќе биде премиер. И побрзо.